Цените на производите постојано се менуваат, најчесто во нагорна линија. Прехранбените производи се со повисоки цени, зеленчук и овошје со цени до плафон. За да се нормализира ваквата ситуација со цените во државата, потребно е да се регулира понудата и побарувачката на пазарот, велат економистите. Гледаме дека одредени цени се зголемени за некои си проценти, некаде повеќе, некаде помалку, но единствениот начин да дојде до стабилизирање на цените, па и до нивно евентуално намалување е со зголемената понуда и побарувачка на такви производи. Се додека нешто што се купува, што ќе се понуди на пазарот се продаде, тоа е сигнал за трговците и за малопродажбата дека треба да ги зголемат цените за некој си процент или некој денар повисоко, бидејќи и со таквото зголемување ќе ги продадат. Доколку со не зголемување на цените или мало зголемување дојде до застој во продажбата, тие производи стојат на рафтовите, не се продаваат, нема купувачи да ги купат во целиот обем и количина, тогаш трговците преминуваат на друга мерка, на акции, војдување на акции. Кога се во прашање рано-градинарските земјоделски култури, државата е увозно зависна, велат економистите. Тоа е причината и за промените во цените на производите, кои се случува драстично да се менуваат само за еден ден. Зголемената побарувачка доведува до зголемување на цените, додава Ивановски. Нашата држава е увозно зависна. Ние не можеме да произведеме се она што е потребно за нашиот пазар, за да се задоволат потребите на потрошувачите. Во делот, веројатно, мислите на земјоделските производи, точно е дека има увоз и извоз, меѓутоа увозот е неминовен. Пред се од аспект на асортиманот на производите што се потребни за населението, бидејќи ние не произведуваме се од земјоделските производи и од прехранбените, поради тоа мора да има и увоз на такви производи, а од друга страна увозот е на еден начин коректор на зголемувањето на цените на нашите земјоделски производители поради малата понуда. Тие, да речеме, овие рано-градинарски производи, ние не можеме со нашето производство да ги покриеме сите потреби, бидејќи дел од тие производи се извизуваат. Инаку цените на производите варираат постојано, забележувајќи дека поголем дел од нив се движат во нагорна линија. Потрошувачката кошничка за месец мај достигна 60.000 денари.